И после две недели од претепувањето до смрт на младиот хрватски ракометар Денис Тот, Институтот по судска медицина се уште без извештај, изјави денеска на пресконференција министерот за здравство Беким Сали. Се уште чекаме резултатот од обдукцијата и се уште немаме финален резултат. Па, кога ќе биде, ќе добиеме и ќе ви представиме. Тоа е одговорност на Институт за судска медицина. Се додека они не завршат, ние не би требало да правиме притисок во таа институција. Од директорот на судска медицина Александар Станков нема никаков одговор на нашето прашање за извештајот на обдукцијата за Денис Тот. Хрватскиот ракометар Денис Тот пред две недели беше физички нападнат од страна на тројца нападачи пред влезот на Скопскиот ноќен клуб, пошто беше хоспитализиран во клиничкиот центар во Скопје. И покрај обидите за реанимација, тој сепак им подлегна на повредите. Од тогаш започнаа контроверзите. Од што навистина починал Денис Тот? МВР повикувајќи се на лекарските наоди првично изјавија дека Тот бил без видливи траги на насилство, но снимки од безбедносни камери кои ден подоцна се појавија во јавноста укажаа дека тој бил жртва на физичко насилство. За смртта на младиот ракометар осумничени се три лица, сите од Скопје, на кои им е одреден 30-дневен притвор. Ангело Георгиевски, првоосумничениот за убиството на Тот, кој првично беше недостапен за полицијата пред неколку дена после потрагата, се предаде во полициската станица Аеродром во Скопје, откако МВР распиша меѓународна потерница по него. Откако ќе заврши обдукцијата, се очекува обвинителството да покрене пријава за кривично дело убиство.